Kod nas u Srbiju se drugačije kaže možda, kod vas ne znam što je Mlečni put. Mlečni put! Добро. To li to? Да. А šta je to? Што е тоа? Немам појма. Млечен пат знаеме. Што е? Созвездие. Млечен пат. Дали знаете што е? Не разбирам француски. Па ќе да е француски млечен пат. Абе, остајте, бре, луѓе, бе. Дали воопшто некој знае кој е Млечниот пат? Ни тие научниците не знаат, бре. Остај, трескајте, зелени трескајте, бре. Никој не знае. Ни млечен, ни со чај. Како да го правиш? Е, да го знаете тоа. Кој е Млечен пат, бре? Дечки, бе, сејте си на земјата, бе. Сејте на земјата. Кој знае тоа, бре? Да ви кажам вака една работа. Се кажува, свето постана вака и вака, разбираш, една експлозија имало. Кој го знае тоа? Ве молам убаво, кој го знае тоа? Научници ми се клават тука, бе, не, експлозија имало некоја, не си, не знам што. Нема ни млечен, ни течен, ништо нема. Ама кој може да го докаже? Кој, кој, тај не постои. Но, некои работи не може да се докажат. Она ќе оди уште понатаму. Значи, животот и технологијата ќе оди понатаму. Ама дека некој не може да каже, да го докаже како е настанат светот и што се случило, тоа никој не може. Никој, никој, никој и никогаш. Што? Млечен пат, дали знаете што е? Да, ебало. Нешто мислам дека е поврзано со создавање на ѕвездите, астрологија, нешто така. Млечен пат? Мислам дека сум слушнала нешто со ѕвезди или грешам. Што е Млечен пат? Млечен пат, нашата галаксија. Млечен пат, нешто убаво, ама Млечен пат, како да објаснам, не знам. Нешто пријатно, ко да маршрута, пријатно, мислам, движење, Млечен пат, самиот збор. Млечен пат, ѕвездите. Со ѕвезди, немам појма. Што? Млечен пат. Milky Way, тоа ти е во универзумот фактички споеното што е, како ќе го објасниш тоа? На македонски не можам да го објаснам. The Milky Way is the part where our universe, actually, our planet is connected with the universe. Млечен пат, бога ми, не знам. Убав пат, да? Така изгледа тоа. Млечен пат што е? Галаксија. Старове, старове. Млечен пат е нашата галаксија. What? What is Milky Way? Milky Way is a chocolate. Млечен пат, како мислиш, многу има. Млечен пат може да биде свашта. Као галаксија, Млечен пат, такво нешто, тоа ти е прашањето. Тоа е тоа, да. Што е Млечен пат? Па каде што има ѕвезди. Млечен? Па нема така. Нема. Кај го има, да ви кажам? Па не знам, нема. Кај има? Ни во фантазијата ја нема. Што да ти кажам? Не сум размислувал. Да е млечен патот, да е, некои велат во мед и млеко, нели? Али таков пат ја уште не сум видел. Е, прашајте колешкава, знае. Галаксија. Млечен пат. Ти веруваш во тоа? Божем, земјава и системов сончев припаѓаат на тој. Меѓутоа, сосем друго е. Кој го создал светот, космосот и, еве, е се напротив прашање, зашто ти велам вака? И земјата и све. Кој го создал? Кој е создател? Значи, јас сум верник и припаѓам на делот од науката која се викаат креационисти, кој е спротивен од еволуционистите, кои што вели од мајмун човек. Не. Господ го создал све и човекот за шест дена, како што е, седмиот се одморил и така. И не е тоа она што гледаме ние. И земјава, дали е глобус, што не викаат, или е равна, сосем друго. Кој како го замислува тоа? Има стотини докази, научни докази, кои што велат дека не е глобус. Не, не може да биде глобус. Има докази научни, не. Меѓутоа, оние што управуваат со светот, глобализација, тие се три семејства што ги викаат, кои што сметаат дека се господари на светот и кои што сакаат да создадат робови, да го намалат глобализмот, значи на 500.000 робови да создадат, да го намалат популацијата светска. Тие се кои што ја греат, кријат вистината. Читајте го сега Роберт Џентри, еден познат американски научник, кој што докажал дека, и кој што е исклучен од све овде, дека гранитот на земјата настанал за 3 минути, како што. За 3 минути. И тие им блокираат све, зашто знаењето е сила. И тие го држат, знаат за сите работи, вистините ги знаат, ама не се достапни или ќе ги уништат тие тоа. Млечен пат? Не знам. На созвездието, не знам. Нешто со ѕвездите, не знам, медицинско лице сум, не сум по тие работи. Што е Млечен пат? Мора да е тоа некој свемирски пат, друга планета. Мислам дека е Марс. Јупитер. Млечен? Не знам, искрено. Не знам, другар. Не можам што да одговорам, пошто не знам. Што да кажам друго? А, Млечен пат може да биде, да. Не знам, другар, извините. Млечен пат, што е? Млечен пат, не знам да ти кажам. Не можам, не можам да ти кажам. Не знам. Името на нашата галаксија. Млечен пат, галаксија. Млечен пат. Како? Појма немам. Бе, не ме снимај. Шо е Млечен пат, знаеш? Што е Млечен пат? Не, не знае никој што е Млечен пат. Што е Млечен пат? А, еве, другарка кажа, кога поминуваш од Млечен. Што е Млечен пат? А, ја не сум одавде. И ја исто.